Не тргнуваме од нула, тргнуваме од -2. Македонскиот спорт кој пред само неколку години носеше европски титули, во моментов е оставен во катастрофална состојба. Пред новото Министерство за спорт следува тешка работа. Министерот Борко Ристовски во отчетот за првите 100 дана вели дека имаат јасна визија и проекти за повторно враќање на сјајот на македонскиот спорт, но и ревизија за злоупотребите од претходната власт, зашто кривична пријава доби поранешниот директор на АМС Дарко Каевски. Затекнавме нефункционална институција со покренати обвиненија за корупција, поради неправилностите во работата во поранешната Агенција за млади и спорт, за што постојат и обвиненија. Затекнавме фиктивни национални спортски федерации без активности кои добивале државни пари. Главната цел е унапредување на спортската инфраструктура, бидејќи според Ристовски таа на секаде низ Македонија е во катастрофална состојба, а е главен услов за развој на младите спортисти. Само во првите 3 месеци за врвниот спорт исплатени се 83 милиони денари, поддршка за федерациите и клубовите кои имаат меѓународни настапи. Обезбедивме 550 милиони денари за исплата на државните субвенции во спортот, средства кои од претходната власт беа ветени за така наречените ваучер систем, но воопшто не беа буџетирани, односно не биле ни планирани да бидат исплатени. Важно е да нагласам дека овие средства ќе бидат доделени на транспарентен начин со јасно дефинирани критериуми. Ристовски откри дека е постигнат джентлменски договор, дел од спортските легенди повеќе да не ги рекламираат брзите кредити, обложувалниците, казината и секаков вид на игри на среќа. Горан Пандев повеќе нема да рекламира спортска кладилница или моцар, што и да е тоа. Иџе повеќе нема да го рекламира тоа што го рекламира. Кирил Лазаров му престана и нема да го продолжи договорот со ВЛТ кој што ги рекламираше казината и кладилниците, така да мислам дека многу набрзо сите овие личности ќе ги видите од другата страна како промовираат вистински вредности. Покрај професионалниот спорт, Министерството целосно ќе го поддржува и аматерскиот и масовниот спорт. Ристовски кажа дека оваа година биле поддржани Охридскиот пливачки маратон, Европската недела на спортот, а Министерството од оваа година е генерален покровител и на Скопскиот маратон.